Добар ден на сите, Мирдита Джидве, почитувани колеги министри, почитуван домаќине директоре и Дашур Бесник, завендес директор, почитувани присутни, почитувани амбасадори, председател на Уставен суд, јавен обвинител, почитувани гости. Ви благодарам за поканата, заедно да ја одбележиме годишнината на Агенцијата за национална безбедност во име на нашата влада. Денес сум гор што припаѓам на генерацијата пратеници во нашето собрање, која што донесе многу значајни одлуки, вклучително и последниот чекор во реформата на безбедносниот сектор со отпочнувањето со работа на агенцијата, со која управата за безбедност и контраразузнавање, која во изминатиот период беше злоупотребена за поединечни, лични и групни интереси, веќе замина во историјата. Почитувани, со владините реформи во системот на безбедносните служби се обидуваме да ја зголемиме довербата на граѓаните во кредибилитетот на институциите во вие предизвикувачки времиња на алтернативни вистини и на алтернативни реалности. Реформскиот процес на безбедносно-разузнавачкиот систем не е само усвојување на еден закон или на избор на раководни лица. Тука е потребен целосно променет ментален склоп на размислување и на делување. Сега веќе неколку години конечно имаме институција која работи во согласно со Уставот, законските и подзаконските акти, како што впрочем и доликува на безбедносна служба на земја членка на НАТО. И слободно може да кажеме како служба со развиен концепт за постојано унапредување на капацитетите на безбедносниот систем, кој што може да се справува со современите закани и ризици по националната и меѓународната безбедност. Затоа и во оваа насока агенцијата ќе има силна поддршка од владата, но и од останатите државни институции. Почитувани присутни, пред нас е и уште еден голем друг предизвик, а тоа е заедничката борба против корупцијата и организираниот криминал. Корупцијата е безбедносен ризик. Не зборувам само за корупција во политиката, корупција во институциите, туку и корупција кај медиумите, судството, невладиниот сектор. Токму затоа ни треба општествен ветинг, а не лов на вештерки и партиска пропаганда. Зборот процент не сме да се однесува на провизија, туку на реализација на борбата против корупцијата. Настани како денешниот не се само за честитање, туку и за испраќање на пораки. Ние сме земја членка на НАТО, земја што преговара за полноправно членство во Европската Унија. Затоа место за импровизација нема. Место исто така нема и за толеранција. Затоа е потребна општествена кампања на сите чинители против корупцијата и организираниот криминал. На крај, ќе ве замолам да ми дозволите на сите вработени во име на сите нас од владата тука, на сите вработени во Агенцијата за национална безбедност, да ви посакам многу успех и храбро да продолжите да работите на изградбата на современа, модерна, безбедносна служба, која целосно ќе биде во функција на заштитата на безбедносните интереси на земјата и на граѓаните. Ви благодарам многу.